За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Сочува и лекува и асоцијација на пациенти со црнодробни заболувања СЛАП, која делува и има за цел начунување и унапредување на психофизичкото здравје, социјалното, професионалното и семејното функционирање со развивање на превентивни програми за заштита од црнодробни заболувања. Организира еден интересен настан посветен на подигнувањето на свеста за намалување на прекумерната тежина. Наш гостин е председателот на СЛАП Билјана Мирчевска. Здраво за Билјана, добар ден, добре ни дојде, убав ден со Радио Пела. Добар ден, фала за поканата. Се разбира, има повод и причина што си наш гостин и ми е драго што евака една невладина организација се грижи за здравјето на луѓето, посебно на оваа тема поврзана со прекумерна тежина, која што за жал... Па за време на пандемијата, речи си, ја добивне сите, но пред се би било штета тоа да го имаат младите луѓе, особено децата, и вие, еве, на еден необичен, интересен начин помагате по во подигнување на свеста да се намалува прекумерната тежина и колку е таа штетна, односно колку е нездрава во однос на психофизичкото здравје на луѓето. За што станува збор? Каква активност ќе преземите и што е поводот, се разбира? Всушност, работи за одблесување на светскиот ден на наш, тоа е едно заболување на црниот дроб, неалкохолна стеатохипатоза, која што се добива најмногу кај лицата кои што имаат диабетес тип 2 и кај лицата кои што имаат прекумерна тежина, нели, како што веќе спомнавте. Ние симболично овој ден го обележуваме, сакаме традиционално, затоа што ланската година за прв пат направивме еден таков настан, односно прошетка во близката околина. Се работи за прошетка која што организираме од манастирот Свети Димитрија село Селце, пообележена патека со водичи. И тоа е една кружна патека, не е многу тешка, нормално за да може секој, нели, да ја помине. И на тој начин сакаме да ја подигнеме свеста кај луѓето за тоа колкаво е значењето на физичката активност, меѓутоа исто така и на здравата храна, која што се поредко се практикува, особено кај помладата популација, па поради тоа и стапката на згоеност, да речам, кај детската популација, тинеџерите и помалите е многу зголемена во последните неколку години. Секако дека пандемијата даде свој допринос да целата таа ситуација се влоши, бидејќи и физичките активности беа сведени на минимум, меѓутоа се надеваме дека со полабавување на мерките, со самото стигнување на вирусот, меѓутоа исто така и убавото време ќе ги натера граѓаните да бидат што е можно повеќе физички активни, меѓутоа и да обрнат внимание на нивната исхрана. Ќе се навратиме на настанот. Тој се организира в недела, во колку часот, како е замислено, каква е замислена таа прошетка, да не треба да идиме со автомобили? Па, зависи од физичката спремност на секој поединец. Меѓутоа, во недела во 8 часот е собирањето, затоа што имаме најавено присуство на ученици од основното училиште Кочурацин и од основното училиште Гоце Делчев. Собирот значи, е деца. Во 8 часот ќе бидат пред нивните школи, од каде што ќе биде возможен автобуски превоз до манастирот Свети Димитрија. За останатите учесници, доколку имаат потреба, слободно можат да ни пишат во инбокс, ќе обезбедиме превоз нормално до манастирот и назад. На самото место ќе има поставено штандови, ќе има за секој учесник по едно шишенце вода и по еден здрав оброк, се разбира здрав, значи не е обичен сендвич. Ќе има корисни информации за тоа како можете да се заштитите и што треба да направите за навреме да ја откриете оваа болест. И ете токму следното прашање, како да се заштитиме, што треба да направиме за навремено да откриеме оваа болест?
Рековте дека е болест. Па, кај пациентите кои што веќе имаат развиено диабетес тип 2, обавезно е задолжително да се тестираат сами, да побараат односно испитување дали ја имаат оваа болест, затоа што 99,9% од овие пациенти се веќе имаат развиено и стеатохепатоза. Останатата популација, нели, превентивно е точно тоа што го напоменавме, физичката активност, здравата исхрана, повеќе внесување на течности и така натаму, меѓутоа доколку се црнодробните ензими покачени или има било какви отстапувања, препорачано е да поедат веднаш на гастроентерохепатолог и да проверат за што всушност станува збор. Значи и да не е за заместување на црниот дроб, може би има развиено некое друго црнодробно заболување, кое што без разлика за што станува збор, доколку се открие навремено, може да се реагира и да се спречи. Имате ли вие податок како невладина организација за тоа колку, например, деца имаат прекумерна тежина во Македонија, може би во Прилеп, се обратили ли одредена група на луѓе или, не знам, лекари или може би родители до вас, па сакаат да добијат одредени информации поврзани со тоа како да, да ја спречат тежината, прекумерната тежина кај своите деца? Имате ли некакви такви искуства, бидејќи вие сепат работите со тим на лекари често, па верувам дека искуствата и пренесувањето на искуствата се навистина добре дојдени. Добро е човек да даде некаков совет поврзано со прекумерната тежина, особено кај децата кога станува збор. Да, се разбира. За жал, статистика, како и за другите болести во Македонија, многу ретко има, за оваа не има се уште никакви статистички податоци, меѓутоа, од взаемната соработка, посебно со нутриционистите, имаме податок дека се повеќе деца се јавуваат, нели, и тоа е добро. Нутриционистите им изработуваат лична диета или личен режим со кој што можат брзо, меѓутоа и здраво, да ја намалат килажата. Се поголем е бројот на деца, меѓутоа и возрастни, особено сега во овој период, кои што вараат помош за намалување на килажата, што е сепак една позитивна реакција од страна на граѓаните, значи дека сепак одиме чекор напред во зголемување на свеста дека прекомерната тежина, значи не само за црниот дроб, меѓутоа и за сите внатрешни органи, е штетна. Еве, имаме едно прашање тука кое што го добивне сега, вели во комшиите имаме детенце на 7 годишна возраст кое изгледа како да има 12. Зборуваме по килажа, зборувам. Да. Има генетски предиспозиции да биде со прекумерна тежина, родителите ма баш не му ја мислат. Уште кога ќе го видам, кога се враќа од училиште, со таа полна пита лепи салама, и уф, дали може нешто во овој дел да се направи? Колку всушност сме свесни за сериозните последици од дебелината? Да, па може да се направи во секој случај, само необходно е првин свеста кај родителите да проработи, нели, затоа што генетски предиспозиции имаме за многу нешто, не само за дебелењето, туку и за некои болести, било како. Меѓутоа, нутриционистите сега со изработката на личен план за исхрана навистина се ефективни без разлика дали имате генетска предиспозиција или не. Имало случаеви, се извинувам бети, да. Имало случаеви затоа што исто така кај, сега можда не 8 години, меѓутоа 10 години имаше девојчето, значи првин се прави крвна слика, се проверува како е состојбата здравствена на организмот, се прави еден таков режим, значи персонализирано за конкретниот случај, и после тоа, значи кога ќе се видат веќе резултатите, затоа што се забележуваат одма после еден месец веќе има видливи резултати, повторно се прави крвна слика и се гледа дали нешто тоа влијае, тој режим кој што е препишен за тоа дете, дали влијае врз неговото здравје досега. Сите деца кои што и претходно имале, нели, покачени, да речем, некои ензими или било какви абнормалности у крвта, со тој режим се случува и тие крвни ензими да се стабилизираат во одлична состојба. Така да сметам дека секој навистина има решение, само треба малку нивото на свеста да се подигне.
Znači, nema zabrana na jadenje, nema dijeti, najdobro je to da mu se prepušte na nekakvo stručno lice, kako nutricionisti, da može da odreda što treba da se jadi, da može da se namali telesna težina, osobeno kaj decata. Žal mi je što nema ove statistički podatoci, obično tije ni se vaka je na reper za to koliko debela nacija stanuvame ili ne stanuvame, a posebno za vreme na pandemijata. Но верувам дека наскоро како организација ќе ги имате и тие податоци, ќе направите одредени анализи, бидејќи како што рековте и вие, со оглед на тоа што басте асоциација која што барате начин да се сочува нештото, да се лекува, и асоциација која што се грижи за пациентите, единствен услов е да се внимава, односно ете да не дојде до дебелината да биде предизвик на одредени други болести кои што навистина може да биде штетни по здравјето. Значи, тврдите дека во недела ќе одиме на прошетка, значи ли тоа дека децата само треба да одат, бидејќи рековте дека ќе ги собирате децата пред нивните училишта и со автобус ќе одат до манастирот Свети Димитрија кај селото Селце, кој може се да се вклучи во оваа акција и дали ќе има и други стручни лица кои што ќе помогнат ако ни треба некакво прашање поврзано со оваа активност на организацијата СЛАП? Во оваа активност можат да се вклучат сите граѓани кои што сака, значи сите се добредојдени. Ова за децата го нагласив затоа што сепак тие би се умориле додека појдат пешки до манастирот, па после не би можеле да изодат патеката. И обично сметаме дека тие не можат да се обезбедат собствен превоз, нели? Меѓутоа секој еден кој што сака слободно може да дојде. Во организацијата на настанов вклучени се и лекари, тренери, спортски лица, значи има доволно персонал кој што е стручен и кој што може да пружи дополнителни информации за секој еден кој што е заинтересиран. Значи, настанот е прошетка во природа по повод светскиот ден, наш ден, наш, сега ова е на македонски. Ќе ни објасните ли што значи скратеницата? Тоа е неалкохолен стеатохепатитис, односно замастување на црниот дроб од неалкохолна етиологија, затоа што познато е дека сите овие болести на црниот дроб се поврзуваат со некакво конзумирање на алкохол, меѓутоа овде случајот не е таков, значи исклучено е секакво поврзаност со конзумирање на алкохол, туку замастувањето доаѓа од други причини кои што претходно веќе ги направивме. Така, но во секој случај алкохолот и прошетка во природа не одат, така да има некаква поврзаност во сета ова убава прошетка и убава намера да се извадат луѓето во наводници, да се извадат од своите домови и не е толку далеко и пеш да се појде до манастирот Селце, бидејќи има и асфалтиран пат и е прекрасна дестинација за добра прошетка. Јас ви честитам за иницијативата, да само да кажеме дека денот на светскиот ден наш се одбележува на 10 јуни, но поради обврските кои што ги имаат сите луѓе е тогаш работен ден, ова е причината за тоа што денот би се организирал или поводот за ова одбележување би било во недела. Секој ден е добар ден за прошетка. Ви благодариме што ќе ги организирате луѓето и се надевам дека уште многу вакви активности ќе ни пружите за да можеме да бидеме вклучени како граѓани. Ви благодарам што исто така бевте дел од нашата програма и што ни ги пренесовте овие информации. Тука сме секогаш за вас, за да ни ги пренесувате информациите, да ги доближиме до граѓаните. Радио Пела, заедно во соработка со сите вас, активни луѓе, луѓе кои што се посветени на грижата на граѓанството, е секогаш отворена за да ги слушни сите ваши предлози, сите ваши активности. Како и да е, благодарам уште една што бевте дел од програмата. Ви благодарам и вас, ви благодарам на соработката и што давате вакви информации за јавноста, кои што се надевам дека ќе допрат до сите нив и се надевам дека ќе не посетат во недела во 8.30 часот на прошетката. Ви благодарам уште една. Поздрав, Билјана. Пријатно.